Бугарија се обидува на сите можни начини да изврши тивка асимилација на македонското малцинство во Албанија. Македонците се уценети да се попишат како бугари на предстојниот попис, кој ќе се одржи во октомври, алармираат представниците на македонската заедница таму. Првиот македонски пратеник во албанското собрание Васил Стериовски и првиот човек на македонското здружение Илинден во Тирана Никола Ѓурѓај за Канал 5 велат дека во Преспа, Голобрдо, Гора, Врбник и други општини живеат само македонци. Бугари ниту имало, ниту има. Според нив Софија вештачки сака да создаде непостоечко малцинство, со тоа што ја користат немаштијата на македонците и албанците, кои вадат бугарски пасоши за да заминат во странство. Дава стипендии за македонци тука за бесплатни студирање на факултет, на постдипломски и докторски студии. Второ, организираат масовно во последните години бесплатни екскурзии во Бугарија, во сите делови на Преспа, на Гора, на Голобрдо, да ги учат македончината дека се бугари, дека не се македонци. Главниот елемент, тоа што најмногу им функционира, е бугарскиот пасош, кој што е европски пасош и во Албанија масовно тоа е голем бизнис, кој што секој кој има пари може да си го купи тој пасош и директно му се заканува дека мора да се пишете бугари, значи не е само за економски причини да ги земате, но мора да се чувствувате бугари. Во регионите Голобрдо, Мала Преспа и Гора и воопшто во цела Република Албанија бугари не постојат. Значи во и тоа е факт дека во сите пописи спроведени од албанската држава од времето на кралот и дон и дон последен значи попис, нема ни еден човек изјаснет како бугарин. Ако во тие региони значи 20 души значи земале кинески пасош, значи дека таму имаме кинеско малцинство. Бугарската пропаганда според Стериовски и Ѓурѓај особено се зајакнува и по барањето на македонските здруженија. Албанската влада да го прифати формирањето на Голобрдо и Гора како две нови општини во Албанија со македонско мнозинско население. Официјална Тирана е запознаена со антимакедонската пропаганда, но не ја спречува за да не биде попречена од Бугарија на патот кон ЕУ, велат тие. Во последните години ние повеќе пати имаме реагирано како македонска заедница на овие притисоци што се прават. Албанска држава е пасивна. Приоритет беше за Албанија отпочување на преговорите и да немаше плюс друга членка на Европска унија кој што е против интеграцијата на Албанија и така што му остави простор, слободен простор на бугарите да ја вршат тоа пропаганда меѓу македонците во Албанија. Институциите во Македонија ги имаме информирано како и институциите во Република Албанија. Значи сите институции, значи и значи во татковината и во Албанија се информирани за овој голем проблем, а овој проблем е кажано е 20 години или повише. Така. Значи Бугарија ова го прави во континуитет. Канал 5 побарано до овој момент не добивме одговор од македонското МНР. Дали се запознаени со ваквите случаи за притисоци и уцени од Софија врз македонското малцинство? И дали по дипломатски пат ке реагираат до официјалните власти во Тирана за да ги истражат ваквите наводи? Македонците во Албанија и во 21. век живеат тешко, велат од македонските здруженија. Нема речи си никакви инвестиции, па проблемите со недостиг на водовод, канализација, патишта, електрична енергија и понатаму се присутни, а тешко доаѓаат и до работно место.